синко! Јас сум, тато, јас сум, јас сум. Леле, леле, сине, добре дојде. Добро ден, најдо. Ајде. Ајде, седи, седи, раскомоти се, ајде, ајде. Се раскомотам. О. Не ти се јавив, извини, ама сакав изненадување да биде, да те изненадам за Стара Нова година. Леле, какво пријатно изненадување, бе, сине, бе. Леле, бе. Ама тоа не е сè, тато. Што? Па не се вратив само за Стара Нова година. Се вратив за стално. За стално? За стално, да. Леле, Господе, фала ти, Боже, што ги слуша моите молитви. Да не остана без работа. Не, бе, не сум останал без работа, каква работа, него седнав, направив есап. Ја таму програмер сум, нели, работам, заработувам 4000 евра месечно. И си викам, што кој мој ја тука ќе ги трошам пари? Ево на германците ќе им ги пунам џеповите. Викам, ќе си работам римоут од Скопје. Седнав со менаџерот, направив момент, викам, дали може од Скопје да работам? Вика, нема проблем, може. Ми даја дозвола, си фатив авионче. И сега, бе, тука ќе си живеам у Скопје, ќе имам германска плата 4000 евра, ќе живеам ко цар, шо? Леле, сине, да знаеш колку сум среќен, срцево од радост ќе ми пукне. Шеќер и вода, да не сакаш? Абе, каков шеќер и вода, бе, сега има да нарачам шампањ, вино, пиво, ракија, прасе, три дена има да пиеме и да јадеме, бе, леле, како си ме изненадил, колку сум возбуден. И заборавив да од возбуда прашам, мајка ти кај е, сигурно и она има некој изненадување за мене, а? Па не баш. Она не се врати со тебе? Не, мама остана во Германија. Како бе остана во Германија? Е, па за ова ќе ти треба шеќер и вода, тато. Како да ти кажам, сега, нели, она пред три недели дојде кај мене во Хамбург. И на почетокот јас ја шетав низ градот. Ја шетав и после имав работа и не можев веќе да ја шетам. И она почна сама да се шета и така шетајќи се сама, се запознала со комшијата Ханс од другата зграда и се запознале и почнале заедно да се шетаат, па Ханс ја носел на пијачка, на кобасица. И? И тоа, мама остана кај Ханс, пошто Ханс е стар ерген. Се зезаш. А не се зезам, бе, тато. И изборев јас, изборев, викам, дај, бе, не се глупирај на стари години, сега вакви глупости ги правиш, викам, дај врати се со мене, вика, не! Македонија е за мене минато. И остана. Работа. Тоа е, тато. Тоа е тоа. Е, јас сум повратник. Е, мама остана таму сега. Таков късмет си имал. Што ја ти правам? Ај, дај ми шеќер и вода. Одма ќе донесам шеќер и вода, ајде. Добар си? Ајде, ајде. Сега ќе донесам.